Владата да не одолговлекува. Кризниот штаб на Стопанската комора бара итни мерки за помош на бизнисот, зашто високите цени на струјата за нив се неиздржливи. Ако сега не се реагира, во месеците пред нас претстои реструктуирање на компаниите, намалување на производството, отпуштање, па дури и затворање на бизнисите, предупредуваат од Комората. Да потсетиме како кризен штаб, бидејќи тоа е и нашата улога, дека брзината и дека функционирањето кое што на компаниите сега треба да се направи е доцна да се чека за утре. Состојбата е тешка, односно дека компаниите, значи не само оние кои што ги кажуваме 1600 на слободниот пазар, кои што се од најголем број наши компании членки, меѓутоа и останатите кои што се на регулираниот пазар, состојбата е тешка и дека бараат поддршка и премостување на нивните потешкотии со кои што се соочуваат. Конкретно фирмите од државата го очекуваат следново. Како да се обезбеди правна рамка за фирмите да излезат од постојните договори за снабдување со електрична енергија, за да можат да склучат договори со ЕСМ снабдување. Максимизирање на државното производство на електрична енергија и вишоците да се понудат на индустријата по производна цена. Намалување на ДДВ-то за електрична енергија од 18% на 5%. Вчера за овие теми беше разговарано и на Економско-социјалниот совет, но конкретни заклучоци и мерки ниту за стопанството, ниту за граѓаните не беа донесени. Најавите се дека мерките од страна на владата ќе бидат соопштени најдоцна за една недела.